А еве само кратко видео, се тегнат кори, се прават прекрасни, најубави на свет кифли, млечни со сирење. Еве како ги правам овие убави кифлички млечни. Тестото можам на брзинка да го кажам како се подготвува. 250 грама млеко, 250 грама вода, една коцка квасец, две лажички сол, 1 кило брашно, една лажица шеќер, три јајца. Сето тоа го месите се додека тестото не ви почне да ви се одлепува од прсти. Го оставате 45 минути да остои, после го поделувате на две. Едната ја оставате на страна, другата ја сечете на шест подеднакви топки и почнувате ова што го правам јас. Како ја завршувате кората? Рендате маргарин и редите кора по кора. После тоа од сите тие шест кори растегнувате една голема, сечете на триаголници. Еве колку испаѓа една доза. Од 1 кило брашно испаѓаат негде околу 36 до 40 кифли. Не е лесно, не е лесно, али се потрудувам само да ги филувам и да ги ролувам, да ги ставам на печење, ќе бидат одлични. И сега, најинтересниот дел. Ленено семе. Може и сусало. Отвараме редна на 180 степени околу 30 минути. Јао. Ова е задоволството.